Започна поставувањето светлосна сигнализација на пешачките премини во централното градско подрачје во Штип. Согласно програмата за работа, предвидено е до крајот на месец август да се постави светлосна сигнализација на пешачки премини на сите поголеми крстосници, како и кружни текови во Штип. Согласно програмата за работа се започнати активности за поставување на соодветна сигнализација во сообраќајот, пред се на пешачките премини, во централното градско подрачје, но и на главните крстосници и кружни текови во сите поголеми населби, вклучувајќи овде крстосницата во населба Сењак, сите кружни текови на булеварите Партизанска, булеварот Гоце Делчев, како и централното градско подрачје, каде што најповеќе имаме пешаци. Веќе се започнати со поставување на соодветна светлосна сигнализација на пешачките премини. Очекувам до крајот на месец август да заврши оваа активност и со тоа сите пешачки премини да бидат соодветно сигнализационо обележани. Со поставување на светлосна сигнализација во градот се работи на подобрување и зголемување на безбедноста за пешаците, но и за сите учесници во сообраќајот. Согласно програмата на јавното претпријатие Стипион, во рамки на годишниот буџет се набавени овие практично светлосни сигнализации со кои што ќе се посоодветно обележат пешачките премини и верувам дека ќе предизвикат за поголема безбедност во сообраќајот. Оваа активност на терен значи модерен, уреден и безбеден град во кој секој може да се движи слободно, вели Јорданов.